сакаме да го почитуваме. Светиот преподобен Нектари, Битолски, како заштитник на овој град, и ние да се потрудиме да ги усогласиме нашите животи на неговиот живот, да се отклониме од многу гревови, што и од многу пороци што владеат меѓу нас, па така да го прославиме достојно, како што доликува, не само со зборови и декларации, туку со живот и дела. Амин. Благодарам. Имаме една голема работа, една света работа, имаме една бескрајно скапоцена работа, го имаме за заштитник Нектари. Неговиот дух се уште и секогаш ќе остане со нас.